Во СВР Штип лицето со иницијали ДА, 69 години, од Мојанци, Кочанско, пријавил дека во село Мојанци бил физички нападнат од 33-годишниот ЗИ од истото село. По комплетирање на случајот против ЗИ ќе биде поднесен соодветен поднесок. Истиот ден на 15 мај во ОВР Кочани лицето со иницијали ИЗ, 46 години, пријавило дека околу 10 часот и 15 минути на улицата Тодосија Паунов, лицето со иницијали ДМ од село Бање, Кочанско, физички го нападнал неговиот малолетен син. По комплетирање на случајот, против ДМ ќе биде поднесена соодветна пријава. А во полициската станица во Виница пак вчера извршиле службен разговор со БГ, 33 години, од Виничко село, затоа што упатувал закани кон неговата 28-годишна сопруга со која биле во бракоразводна постапка. За случајот бил запознаен јавен обвинител и по комплетирање на случајот против лицето ќе биде поднесена соодветна пријава.